Лошите временски услови и високото ниво на загаденост на воздухот придонесоа болниците, особено детските, да бидат преполни. Но со студениот бран и снегот што ја зафати Македонија, докторите се надеваат дека ќе се намали присуството на вируси кои предизвикуваат најразлични заболувања и бројката на болни во текот на следните неколку денови да опадне. Од Институтот за белодробни заболувања кај децата велат во текот на викендов имале полни раце работа. Во моментов во болницата се хоспитализирани 95 деца, а деновиве во дневната амбуланта се прегледуваат од 100 до 150 деца. Очекуваме таа бројка со престојните новогодишни и божични празници да се намали. Најчесто се респираторни болести, но тука доаѓаат голем број на други хронични белодробна патологија кој што е на ниво на цела Македонија и ние ги купираме сите деца. Она што е за одбележување и покрај тоа што сме во вака тешки услови, кој што знаете новата клиника се уште не е готова, ние ни едно дете нити сме вратиле, нити па сме остапиле да добие болнички третман. Доктор Зафировски на родителите им препорачува во текот на студените денови децата да ги чуваат дома, да им даваат повеќе течности и топли напитоци, но и да се прават кратки прошетки на чист воздух кога временските услови го дозволуваат тоа.